Членовите на Клубот за планинарски спортови „Москито“ од Кочани продолжуваат со активностите во зимскиот период од годината, откако на крајот на минатата година успешно ја завршија планираната тура за искачување на Титов врв. Активностите на клубот и понатаму се концентрирани на освојување на врвовите во регионот, па од Македонија ќе се премине во соседна Бугарија. За 4 и 5 февруари се најавува искачување на највисокиот врв на Балканот, Мусала, на планината Рила. Со оглед што оваа тура се смета за една од потешките, се планира учесниците да преспијат во планинарскиот дом „Ледено езеро“. Вообичаено искачувањето од планинарскиот дом до 2925 метри, колку што е висок врвот, трае околу 1 час, а висинската разлика изнесува околу 350 метри. Од клубот „Москито“ ги покануваат сите заинтересирани за сериозно планинско искачување да се пријават за учество во турата. При тоа секој учесник треба да понесе вреќа за спиење и соодветна зимска опрема. Бидејќи искачувањето не е наменето за рекреативци и почетници, неопходна е соодветна психофизичка подготвеност и извесно искуство во планинарење во зимски услови. Превозот и трошоците за ноќевање чинат 1050 денари, а пријавувањето на заинтересираните е до крајот на јануари. Сите подетални информации за турата можат да се добијат кај одговорните лица во Клубот за планинарски спортови „Москито“.